Уште едно бебенце ја напушти нашата клиника по успешно завршената операција на срцето. Овој наш мал пациент, кој што туку наполни 7 месеци, беше следен од нашите лекари уште по самото негово раѓање. Уште тогаш, за прв пат беше хоспитализиран во нашата клиника, пошто беше утврдена комплексна срцева мана, која изискуваше оперативен третман. Во изминатите месеци, бебето редовно се следеше, се досега, кога нашите доктори одлучија дека е најдобро време да се реализира операцијата. Да, тоа беше една така по-комплексна, односно комбинирана срцева мана, која што ја следиме веќе од првите денови, можам да кажам, на раѓањето. Ова е втор престој на бебето во нашата клиника. Првиот беше непоследно после раѓање, каде што беше направена дополнителна диагностика, односно компјутер, беа утврдени сите пропратни аномалии и, да кажам, варианти на аномалијата, бидејќи кај неа имаше како особеност да целокупниот венски систем од белодробните крила се спојува по една заедничка вена во левата предкомора, но тоа не правеше некој хемодинамски проблем, тоа не беше битно за во тоа време. Значи, ја оперирахме елективно, плански, на возраст од 7 месеци, во добра состојба пред операција, со сите потребни нели, припреми. И еве го веќе 6-тиот, 7-тиот постоперативен ден, она е спремна за да се оди дома. Имаме комплетна корекција на дефектот, со затварање на постериорниот АСД, затварање на перимембранозниот ВСД и пач пластика на пулмоналната артерија со резидуални, речиси, никакви остаточни промени на срцето, така да тука очекувам да ова биде последна операција кај неа. Ќе се видиме на контролите, ќе видиме како ќе се развива, но вака клинички е многу подобра и очекувам кај неа нормално детство. Со после неколку месеци веројатно без терапија. Постоперативното опоравување одеше многу брзо. По неколку часа беше екстубирано од машината за дишење и не беа забележани никакви постоперативни компликации, иако се работеше за комплексна срцева аномалија. Да, од анестезиолошки интензивистички аспект, детево помина без некои особени проблеми. Имавме брза и рана екстубација постоперативно, брзо извадевме од машината за дишење за некои 3 до 4 часа. Во првите 24 часа беше со инотропна подршка, која што постепено ја намаливме и ја исклучивме, така да иако се работеше за комплексна срцева мана, која што речиси комплетно се реши хирушки, кај детево немавме никакви постоперативни компликации, можеме да кажеме дека успешно и брзо се опорави и еве денеска е денот кога си оди дома. Целиот тим на Жан Митрев клиник и посакува успешно закрепнување, многу здравје и среќно детство. Тука сме да се гледаме на контролите, а секако и за сите други предизвици кои животот може да ги реализира.